Dragi drugari i drugarki. Dragi drugari i drugarki. Se naujame vo srteto na skopskiot brutalizam. Ana, vidi, Јосип Броз Трито. Супер ова се физичка работа, Ана, ама не сум ја за ова. Денес, кога станувам пионер, давам чесен пионерски збор, дека ќе ги почитувам сите луѓе на светот што сакаат слобода и мир.